kojime spija, prilep ne spija. O, pa vnedela je veliki poklad i pročka. Kako možev da zaboravam? To je golem den za Prilepčani. Тогаш се одржува големиот карневал прочка. Десети јубилејен карневале, значи од година во година е се помасовно, помасовно. Јубилејното 10-то издание на карневалот Прочка започна со отворање на изложбата на цртежи маски од Прилепските основни и средни училишта. Младите организирано се подготвуваат за карневалот. Прилеп, градот каде се прекршуваат модерното и традиционалното, етностилот и ветриштата од далечните култури, за прочка и карневалот, живее на работ од реалноста и фантазијата. Спомените стари на нашите прилепски, да речеме прочки, кога со мечките, со мајмуните и се она, сега некои нови работи се дешава, ние се приближуваме на карневалите, така рече. Добри сте домаќини и Прилеп ме баш одушевио, нисам очекивао овако леп град. Да продолжи така, да има се повеќе содржини и да станиме на вистина еден карневалски град. Забавата започна. Музика на секаде. Градот врие. Православниот празник Прочка е ден кој се слави од памтивек во Прилеп. Ден кога и небото и земјата си проштеваат. Ден кога помладите бараат прошка од постарите. Ден предвесник на пролетта, будење на природата. Прочка е празник кој што се слави, мислам што од давнешни времења, точно во пишаните извори немаме забележано, меѓутоа карактеристично е тоа што кај нас оваа традиција се тече во континуитет. 2010 година значи една деценија од постоењето на карневалот, но традицијата за преправањето кај Прилепчани е стара колку и градот, дури и повеќе од тоа. Карневалот Прочка петта година откако е во Асоциацијата на Европските карневалски градови и привлекува многу гости од странство. Учествуваат гости од Албанија, Србија 5 града, Бугарија 2 града, делегација имаме од повеќе градови и скоро од сите карневалски места, градови и села во Македонија. Во кујчата го врзува јајцето и отпочнуваме од најголемите. Кој ќе го лапне јајцето, стрејча му носи цела година.
А после па конецо го палиме, колку пламен има појче, толку повесел ќе види цела година. Надяваме се в града Прилеп да се представи на фестивала много добре. Дали во вашиот град има исто вака карнавал како во Прилеп? Да, има международен карнавал на маскарадните игри, който се провежда всяка година. Има участници. Тази година имаше и од Прилеп. Ќе одушевиме, поготово им обичаме кои су традиционални вопште за Балкан, але ја во овде их видим на неки нови начин. И ту управо те разлике и те разлике меѓу нама су оно што нас спаја. Тоа е оно што спаја у ствари све балкански народи. Се радвам че јас сум тук, защото аз сум за први пат во Прилеп. Очарован сум од вашиот град, од настроението което во момента цари во града и се надявам да се получи един страхотен фестивал. Дојм се кеми си ел дичка прфај сусет тъ Букур, тъ чутети тон, Букурин е вајзаве тъ Корчес, че нук блијет ме азѓе. Преку маскирањето се сака да се избркаат некогаш се сакало, значи таква била функцијата, луѓето верувале длабоко во тоа дека сакаат да ги избркаат болестите, злите сили, лошите духови. Меѓутоа таа функција одамна е напуштена, сега ја имаме забавно рекреативната функција или преправањето по обичај, по традиција како нешто што е наследено и сега е време да се опуштиме, да се забавуваме. Пред карневалските лудории со настап на групите Ретро Кабаре и Трачери продолжија во рестораните и кафулињата каде се славеше до зори. Се во духот на маскембалската еуфорија. Па, како што гледате, мексичка облека во македонски стил. Тоа значи македонски карактер, само камуфлажа е ова, каросеријата е мексичка. Шпанјолски постано за вечерва. Така да се надевам дека ова традиција од нова година ќе прерасне и цил град ќе живее во духот на овој празник.